Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Обезбедуваме повеќе пари кај граѓаните и раст на платите за подобар живот за сите граѓани во Република Македонија. Последните официјални податоци од Државниот завод за статистика токму тоа го потврдуваат. Економските политики даваат резултат. Просечната плата во месец септември оваа 2018 година изнесува 24.335 денари. Тоа е за 4,8% или за 1126 денари повеќе во однос на септември 2017 година. Споредбено со септември 2016 година, во времето на претходната власт, тоа значи зголемување за 2164 денари повеќе. Растот на просечната плата се должи на серијата позитивни мерки за поттикнување на растот на платите во приватниот сектор и во државниот сектор. Овие мерки доведоа до покачување на минималната плата, на платите во образованието, здравствената и социјална заштита, но забележен е значителен раст на платите и во одредени гранки во приватниот сектор. Почитувани граѓани, трендот на раст на платите продолжува. Со мерките опфатени и во предлог буџетот за 2019 година, вработените во здравството, образованието, одбраната, полицијата, судството, во социјалната и детска заштита добиваат поголеми плати. Вработените во овие сектори ќе добијат покачување на платите од 5%, додека докторите специјалисти ќе добијат покачување на платите од 10%. Со низа мерки предвидени во буџетот за 2019 година, ќе се засили поддршката од државата кон предпријатијата, за платите да растат и во приватниот сектор. Почитувани граѓани, зборот е збор. Ја отворивме спиралата на раст на платите, што обезбедува повеќе пари кај граѓаните и поголем расположлив доход кај домакинствата. За повеќе пари во секое семејство, за повеќе пари кај секој граѓани. Со политиките и чекорите за интеграција во земја овие трендови ќе се засилуваат и платите со сигурност ќе растат. Остануваме посветени на заложбите за обезбедување економски раст, нови изголемени инвестиции, повеќе пари и подобар животен стандард за сите граѓани на Република Македонија. Ви благодарам.